Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во ова најново издание на емисијата Очи во очи. Денеска само така кратко да се подсетиме на ова старо студио на емисијата Очи во очи, а нешто менуваме, па ќе видите. И во тој дел ќе разговараме за тема која што се однесува, и ја разговаравме веќе минатиот пат, минатата недела, се извинувам, се однесува на пописот, односно дека опозицијата ќе го урива, а додека пак власта ќе го форсира законот за попис. Повторно одиме со разговори околу признавање и непризнавање на резултати на слично, но овој пат тоа не се избори, туку станува збор за пописни, односно статистички резултати. Како ќе се одвива оваа ситуација и целата оваа политизација на оваа статистичка операција, ќе мора да следиме во периодот кој што доаѓа, а веќе сме на средината на јануари, што значи дека до одржувањето предвидено од страна на власта на пописот годинава во април, остануваат уште 2,5 месеца. Така што тоа и не е толку долго, доколку се има предвид дека ние веќе длабоко заблегуваме во 19-тата, односно 20-тата година, како не сме одржале попис на населението. И тоа е темата долу, опозицијата ќе го урива, а власта ќе го форсира законот за попис. 02-60-91-924 или 925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да ни давате коментари или пак да ни пишувате на Facebook. И доколку имаме некој на линија, одиме со вклучување. Добар ден! Да, добар ден! Ве слушам, повелете. Поздрав до тебе, Огнен, до телевизија 24. Благодарам, поздрав, повелете. Во однос на оваа тема што е поставил денески за пописот, стварно ние во Македонија имаме многу чудни политичари кои што се држат за некои принципи, кои што крај нас тие принципи одамна се надминати. Уште од 2011 година, кога тој попис, кога го предложија Државната комисија, каде што тројца преследатели дадаа оставки тогаш. Сега јас не знам зошто барат поново, пошто денески седмица да ја празне, барат Државна комисија пописна. И искрено да ви кажам, верувам во овие институции кои се поставили сега, поготово Заводот за Државна статистика. Тоа е статистичка работа, не е политичка работа. Затоа ние бараме подхитно во април месец да се спроведи пописот, да се знае колку домаќинства, колку станови, колку имаме людство во Република Северна Македонија, тие резиденти, да се разбереме, тие луѓе кои треба да се попишува резиденти, тоа има закон, има методологија. Јас не знам дали го слушавте директорот на статистика, добро, методологијата многу боја ја опиша. Како треба се работи? И затоа не треба политизација. Јас не знам тој Христијан Мицковски на ВМРО ДПМН што сака од овие граѓани на Република Северна Македонија. Нали му што сака да правиме ние заврзлами во оваа држава? Доста ни е, другари. Доста ни е, господа. Доста ни е срам да заставите 2011 година парите ги зелавте, пописо го упропастивте. Што не правите, кажете? И сега парате уште, ќе правите, не знам, стискови да го порише законот. Тоа е само илузија нивна. Ви благодарам многу. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, ви посакувам убав ден. Следен на линија, дали имаме добар ден? Добар ден. Да, повелете. Еве, Орге, една слободна тема требаше вчера, кога се уклучивте по нова година, да беше слободна тема. Одма вие навивавте што ќе се случува, како ќе се случува. Па, и на среда му се рече последното што ќе се случи. Него, ајде да преминам на тоа сега за пописот. Пописот не може да се изврши релевантно. Зошто? Имаме луѓе кои се тука дојдени од другите држави, така наречени сега, и се водат како ново македонци. И тие гласа нормално за Северна Македонија. Тоа ти е јасно тебе, не сакам да се повторувам. Требаше да се избегне војната, да не биде поголема војна со Грција, Бугарија, Албанија и така натаму. Но во овој принцип сега, кога рече еден, ако се роди бебе денеска, е па ако умре некој денеска, како ќе го запишеме?
Znači, popisot će se izvede na toj način, a koji što ima, što ukradova državni imoti, ti nema da prijavljati ogne. Dojdi da snimiš, da vidiš koliko parceli državni gi napravija svoji, kako oni da bile gazdi na tije parceli. Pa firmite gdje razdelija. Pa ne li gdje sram ogne. Trebaše da stavite jedna tema. Da li ste da plaćeme domaćinstvata po 10 evra za struje i voda, a ovi što rabotat fabrike da si plaćat industrijska struja. To nego rešite. Znači, mnogo mi je žal što baka Vugilo gdje matkate na ljevo, na desno i vi televizijite, bi odgovara kako žena nekoja da vrtiš na ljevo, desno i da ne intekne ništa. Благодарам за јавување то, господине. Благодарам. Следниот пат кога ќе сакате шовинистички изјави да издавате за тоа како се маткаат жените, ве молам тоа да си го направите во околината дома или со пријателите, а не на телевизија. А исто така, следниот пат кога сакате да уредувате некаков програмски производ, кои во изминатите 8 години во своите, како му доаѓа тоа, 300 изданија во тие 8, скоро над 2500 изданија до сега што има обработено од прилика 2000 конкретни теми и околу 500 слободни, ве молам дојдете и ќе го уредуваме. Значи, да, секогаш и секогаш се примале предлози за теми и тоа не било спорно, но во делот на тоа дали маткаме некого или не, ако се чувствувате изматкани, тогаш слободно имате избор за таму каде што не се чувствувате маткани. Добар ден! Добар ден! Добар ден! Да, ве слушам, повелете. Е, Огнен, Мицковски и ДПМНЕ е слушнав пред малку напред, повикуваат на консензус. Па тие изгледа не знаат што значи тој збор. Како иначе да ги свати нивните 12 години владење, кога ниту некого прашува, ниту консултираа некого за нешто, а каму ли со консензус да донесат некој закон? Што они знаат друго сем да бойкотираат и да уриваат во државата? Но ништо ново од нив. Тие секогаш бараат тоа што не треба да го бараат, се против тоа што треба да се случи и што мора да биде. Иначе, крајно време е пописот да се спроведе и никого не треба да се одложи. Тоа е чиста статистичка операција. Таква треба сите да ја прифатиме и така мора да биде спроведена. Крајно време е, после толку години, да го спроведиме. Затоа што од него ни зависат многу нешта во државата. Планирањето за нашиот иден развој. Навистина не знам што мислат да прават со нашата држава и докаде ќе одат на овој начин. Имаат ли намера да се фатат за работа или нека се бойкотираат постојано, нека се откажат, нека не остават на мира, нека ги остават тие што сакаат да работат. Благодарам. Добро, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете, добар ден. Ало, добар ден. Да, добар ден, повелете. Били вака, јас ке риторички, мислам, ке размислувам логички, ке поставувам дилеми, ама немојте после да ни биде ѓаволот. Ако дадеме и се прифатат некои предлози нелогични. Бара опозицијата отисок од секој попишан човек, така ли е? Еве, јас сум да се земе отисок. Но што ке правиме, пазете? Што ќе правиме? Еве сега нема да крием, албанците се дисциплинирана гласачка машина. На повик на диаспората ќе платат 250-300 евра, ќе чекираат карти, ќе дојдат во Охрид и во Скопје со автобуси, за еден викенд, два викенда ќе се попишат со отисок со прст. Сакам да ги прашам македонците што имаат деца во странство. Како ќе ги попишат нивните деца? Ќе дојдат нивните деца да дадат отисок? Еве да прашам отворено, нашите од Малта, што се цела колонија, ќе дојдат ли да се попишат овдека? Нема да дојдат. После кој ќе ни биде кривчо ќе искочат албанците повише. Или одиме да не се попишувале или како да се попишувале што се на 12 месеци. Па зашто тогаш носиме закон за да гласа диаспората ако не сакаме да се попишуваат тие што се во странство?
Дали знаеме, дали имаме логика во тоа што го предлагаме и оно што го бараме, што го дали има, мислам дали има нормална работа дали. Како може македонецот може да се попише ако во странство со матичен број, а за албанецот тоа неки можело. Како ја не го разбирам тоа како сакаат они да го изведат. Абе дали овие луѓе разбираат дека после 2001 година со Барентер веќе ништо не може да се без Барентер веќе ништо не може да се смени во оваа држава. Дали луѓе го разбираат дека Бадентерот е завршена работа за веки векова во оваа држава овдека. И што сега само да се бойкотира, само да се прават зврчки, ги слушам и натата недела ДПМНЕ, они да биле сега на власт, они ја експресно ке го... Истеше времето, баш ми е жал. Дали имаме некој среден на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Благодарам. Ја ми се чини дека овдека нешто не се уклопа во ова што е напишано. Mm-hmm. Бараме уривање на, значи, на пописот, да не се признае, да не биде валиден. Па дали не се свесни господата од опозицијата дека 2011 година, кога беше оној попис, тие сами го срушија, а толку пари вложија. Дали сакат, ние сме толку богати и дали сакат повторно, значи, државата само да плаќа, а да нема резултат. Пописот како попис е статистичка работа и треба да се ја води тоа Заводот за статистика и многу убаво кажа господинот директор на таа агенција или што ли е тамо, значи, дека пописот си има свој правила, свој прописи и ќе се испроведува онака како што е напишано во законот. Ја не знам што бараат господата од опозицијата. Дали вистина сакат да не прават малку да скренати, дека не разбираме ништо, дека не сакаме попис, пописот не ни е потребен, а сите сме свесни дека ево последно ќе кажам кога беше референдумот. Викаме имаме не има 1.880.000. Меѓутоа кога беше сега гласањето, значи викаме не сме ние 1.800.000, помалку сме за сметка на оно што стварно ги нема тука тие луѓе. Меѓутоа кога ќе се спроведе тој попис, стварно ќе знаеме колку сме вистина, значи, во државата, колку сме надвор од државата и која е објективната бројка на гласачи кои што можат, значи, да го дадат својот глас. И ја мислам дека овдека позицијата е во право, што сака да се спроведе овој попис и треба да се спроведе, да се знае колку сме, со какво имот располагаме, какво образование, какви имаме стопански дејности и сето тоа. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Добар ден, Оглед. Да, добар ден, повелете. Поздрав до сите. Благодарам, поздрав. Сите присутни од 24, мислам, вработени, присутни на телевизија. Само сакам нешто прво на почетокот да кажам за тој господин у сега што бешаше националност и па ваму ќе донеле од тоа Србија со автобуси, па така. Не ли треба да имаат лични карти? Како не се попишува тоа, само јас ќе дојдеш ти како пописувач и јас ќе ти кажам, јас сум тој и тој, роден сум тоаш. Документ треба да доставиш и на документот ти пишува дали си жител на Македонија, што си жител, дали си македонец, можеш да осмениш тоа име, сам македонец, до сега сум бил од утре да бидам друго, примерно. Можам да осменам. Религијата можам да осменам. Ама не може на личната карта, ако пишува дека си државјани на Македонија, значи бореш да бидеш пописан. Не може да бидеш подписан ако имаш друго државјанство, ќе бидеш како странец. Значи, тука една година, што тоа сплаќаат по 50 евра, колку плаќаат, не е важно. Сакам да кажам, опозицијава некако, добро рече господјата, се што овие ќе предложат. Тоа не е предложено, мора да се случи. Не ли се случи и 2011 година? Не го завршија. И не се кажат чисто. Ја можам да го објаснам тоа, но во време ми треба. Зошто пописот не го завршија 2011 година? Го водеше натрешно Македонската револуционна организација. Со ДУИ. И не се договорија нешто таму што не е битно. Не сакам да коментирам за тоа. И пописот го прогласија за неважечки. А потрошија 13 милиони евра. Сега нека се одржи пописот, ќе се знае по законски, по сите европски норми се одржува прописот. Не си опозицијата како ти каже. Па има кој да каже тука зашто е власта, зашто сме ја избрали, зашто ние сме симпатизери нивни. Значи имаме поверење во нив, така да ќе го почитуваме пописот. Ви благодарам.
Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Ало, добар ден. Да, добар ден, повелете. Диме на телефон во Скопје. Поздрав, Диме, повелете. Само да ви се пофолам, ви парирам со фризурата, ама никако не можам патец да се оформам. Што, да отворите Сова, патец? Јас не можам патец да се оформам. Јас немам ни патец веќе. Што нема, има, само така се зачештлува? Нека ви е на здравје, важно сме си лич, важно така сме си лични. Така, здравје. Видете. Така, знаете што, интересна работа, ја малку народно вака, баш ако. Околу темата. Видете, вие кога имате личен доход, така, на месечно вино, ниво си правите попис. Така да кажам, на оно материјално што располагате. Дали два пати ќе ви дојде хигиеничар када ви го чисти станот или еднаш, ќе купите пар чевли денеска со 1000 денара, 500 денара и во джеб, што ќе ручи. Значи, тоа е основата во животот. Дали ме разбирате? Сега може би малце вака не баш сходно. Па, ова не е иницијатива. Значи, ова е потреба да се разбере. Потреба е на државава. И не смееме ние само едностранчиво да го гледаме пописот. Пописот е потреба, ја и пред неколку дена го спомнав тоа, кликнеш на компјутер и да се знае. До таа возраст имаме толку млади. После таа возраст имаме толку млади, толку студенти. Дали ме разбирате? Во тој смисол, ја не можам да разбирам. Ама што? Што и да има потреба држава да се направи од гласање, од референдум, па не може тоа, ова да иде вака до бесквај. Треба малку да се освестиме и да кажеме оно што треба, треба. Благодарам пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој среден на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Е, благодарам господине водителу. Повелете. Е, јас вака ќе почнам. Дали ме разбирате? Пошто сите прашаме дали ме разбирате, и не вие, него дали ме разбираат овие колеги ве... За? Дека пописот 2011 го направија други да не биде, а не ВМРО, него прилагодливостта на тогашните владетели на ВМРО се прилагодија кон потребите на другите и рекоа, ајде, пописот не важи, како што... Беше тврто не важи, така и овие не важи, така. Меѓутоа, аман веќе од ДПМН и од СДС, Македонија пропаѓа, Македонија овка, слепилото наше, до кого ќе не држи? Знаете сега кој е причина па за да се направи побит со тројца сведоци? Тие што го спречија пред 10 години, сега тие викаат, ајде подпишете се за тројца и готово ќе биде. Ја? Значи, кај нас ние... Овие биле против, оние биле против. Зошто не кажат дека статистика, од статистика е излезено 7000 луѓе од азиско-африканскиот регион остануваат во Македонија. Па каква сорта се тие луѓе, каква нација, каква националност, каква вера? Во пописот има ли вера, нема ли вера? Македонецот веќе и од вера ќе го избришат, не од македонец, не од ова, не од она. Ама еве, ние попис мора... Па мора, знам дека мора, јас знам и верувам дека мора. Ама на кој начин? Треба на човечки начин да биде, а не на дјаволски начин. Не со плаќање, подплаќање, преплаќање да се уништува Македонија. Пари се даваат милиони помош, за кој се даваат пак? Пак за тие што треба да гласаат антидржавно. Него еве, слепилото нека престане, да се свестиме, да се обединиме македонците, да знаеме што е добро, а што лошо и јавно да го кажеме. Инаку ќе не снема, год. Добро, благодарам за јавувањето. Не знам од каде ви е бројката во однос на тие со африканско-азиско потекло. Веројатно мислите на мигранти или на бегалци. Но таа бројка ве баш ја проверувам и не можам да ја најдам. Ве молам ако случајно имате податок од некаде, пратете ми го на фан страницата на Facebook на очи во очи. Воспротивно, едноставно морам да ја негирам како таква, а со тоа и да не се шират и дезинформации непотребни. Добар ден! Добар ден, Огнен. Да, повелете, ве слушам. Па сега мене, вака, нејасно ми е, зашто баш у април? У април највише се селат, идат сезонски работници да работат у странство. Зашто не, например, овие месеци, што тука се, ноември, декември, јануар,
Mislim, ovo je tender. I ovako, kad nas teško da se sprovede popis. Mm-hmm. Ne znam, ni kulturna, ni civilizirana država, ušte svega se gleda kad nema da bude uspješan. A ovako, samo statistički, ako je popisot, može nekako, da. A inače, za imot ili 100% duva od građanita, nema šans. Nije znajme da u država mnogo što posjeduvat ne je na nijedno ime. Pogotovo na političari. Sve je na drugo ime. Ili na brat, ili na sestra, ili na nekoj prijatelj, ili na nekoj druga. I mislim da nema šansa da se sprovede tako popis. Što je stvarno ne znam kako reši vladala. A uvek u Makedoniji, ako opozicijata je za, ovije se vlasta ne, ili obratno. Ovije se da popis, ovije ne. U 30 godini tako žive. Što ništa ne je realno. Mesto da se združate, pogotovo za vakva ravota, združme, da ravotat ne znam. To je Ognjen, vidim i pozdravim prijatno. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало? Да, повелете, ве слушам. Добар ден. Добар ден. Па вака, опозицијата ќе гурива, овие опозицијата ќе го форсираат пописот. Не се сеќавам дека за нешто Христијан Мицковски се сложил од кога не е на власт рамо до рамо со Груевски. Не знам момент. Само вчера, кога требаше да го изгласат Даштевски како председател на ДИК, е тогаш беа сите собрани и после тоа се избега. Никогаш не се во собранието, а плата зема. Јас имам еден предлог. Кој што нема да сака да влези во таа листа кај што ќе се прави попис, да се бриши и од избирачкиот список. Па ако им одговара луѓето, да не гласаат понатака, да не постават во избирачки список, како бидејќи не се државјани на оваа држава. Тоа е мојот предлог. Ја гледав малце пресконференцијата на Мицковски Прејерска. Тој се повикува на граѓаните. Ќе ги викнам граѓаните. Не знам што толку се држи, му дал ли некој него право, тој да зборува во име на граѓаните. Никако не можам да го разберам. Никако не можам да го фатиш, ни од глава, ни од опаш. Не го разбирам човекот со сека. Единствено му е да стани премиер. Е, па цекај малце, ќе станиш, може би. Добро. Следен на линија, повелете, добар ден. Благодарам, бидите поздравени и се најубаво. До сега е слушав ова сета полемика, дискусија и некако сето како да испаѓа да нема овде неутрални луѓе и што сакат нешто нормално да кажат надвор од неговата партија, од неговата идеологија. Добро. Еве што сакам да кажам. Овде не се работи за попис. Сигурно дека е политички, ама тоа викам ја. Како можам да бидам сигурен како вие што викате, немам податоци. Но овде се работи кога ќе речат, ненормално е овде да се зборува така за пописот и она. Ненормално е во нашата држава, што е во уставот ставено на 20% таа заедница има посебни права, посебни привилегии на јазик, на ој. Прво тука да трним, па така на она. Второ, кое што е многу важно вака кога дискутира, дали Македонија со пописот што нерезидентните нема да ги попишат, односно што се отсатни над година и дена, дали ќе им го земе државјанството? Не. Зошто сега, што е ова што мора да биде така? Ако опозицијата рекла со прсти, па нормално рекла, не одрекла, а и потребно е, ако не ставаат нас на изборите со прсти, таму не омаловажуваат со оние лампи, со не знам чуда, така, нека се направи и ова сега така, па не го признае пописот ова и опозицијата. Ништо не ќе се смени со тоа. А ова мора, попис мора, не мора. Ако Меркел го одлага на изиниот попис, кој што беше менторка да смениме ова, да смениме она, за да видиме таму, ма какви борби кога ја ги правиа и ништо не направија за да почнеме со преговори за пристап. Сега, што овде ка ние во пандемијата, кој што последни неаме ни вакцини, ко ба јаги она, бидите здрави. Добро, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Пратениците денеска дебатираат за донесување за законот за спроведување на пописот.
За опозицијата овој попис ќе биде само политичка операција затоа што не биле прифатени нивните забелешки и најави дека ќе го собори со собирање потписи. За власта пописот ќе биде исклучиво статистичка операција. Опозицијата бара да се повлече законот за попис од собраниска процедура или ВМРО-ДПМНЕ ќе се мобилизира за да се поништи законот за попис, кој ќе се донесе. Пописот на населението и е потребен на државата, но тоа треба да биде статистичка, а не политичка операција како што ја подготвува власта, изјави денеска лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Цитирам. Ке има иницијатива за собирање потписи во Министерството за правда, предлог закон во собранието за поништување на овој закон кој по насилен пат владеачкото мнозинство се обидува да го донесе. Завршен цитат, рече Мицкоски. Во меѓувреме подготовките за пописот чекаат на подписот од пратениците на новиот закон. Со него ќе треба да се спроведат активности за кои веќе се доцни затоа што предлог законот беше заглавен година и пол во собрание. Пратениците од опозицијата на денешната седница во собранието прашаа зошто за работа која 20 години досега не била решена, се брза во скратена постапка да се реализира и тоа како политичка операција, а не статистичка. Пратеничката од ВМРО-ДПМНЕ Гордана Силјановска, која на колегите пратеници им се обрати со драги студенти, одговорницата посочи дека законското решение за кое денеска се дебатира е противуставно и е правна небулоза. Цитирам. Замислете, драги студенти, ќе ви дадам пример, ова би значело дека на председателот на собранието му е потребен субподпис од подпредседателот или на премиерот му е потребна согласност од првиот заменик премиер или нема да важат неговите акти или на директорот му е потребен субподпис или согласност од заменикот директор, ова е правна небулоза. Ова е неуставно, надвор од границите на правото, ова не постоело ни во конзулскиот систем, изјави Силјановска. Добар ден. Ало, добар ден. Да, ве слушам, повелете. А видете, вака, јас да ви кажам, сум член на Социјалдемократски сојуз. Кажувам јасно и гласно. Добро. Е, вака се ја. ВМРО-ДПМНЕ, како партија, мора да свати дека пописот ни е потребен. Не за СДС, не за ВМРО, него за граѓаните на Северна Република Македонија. Жал ми е, што е на голема партија. Да висте му е почитувам како ВМРО-ДПМНЕ, ново е почитувам, бидејќи имаме свој луѓе таму и треба да се почитува. Вакво однесување до сега немам видено никаде. И зато, сакам да кажам, како партија треба да се да сватат дека со вакви постапки никогаш нема да дојдат на власт. Него треба онда да сватат дека треба пописот да се направи. Без попис нема држава. Ја знам дека 2002 година СДС беше на власт, после овој сукоп со албанците, тие направија попис. И овој пат ќе направи попис, но не треба ВМРО да кочи, ако сака да биде конструктивна опозиција. Тие не се конструктивна опозиција. Многу жалам. Навистина ги почитувам. Али ова што се прави, не му личи на една голема партија. Ние треба да најме соработка и со СДС, и со ВМРО, со албанските партии. И еднаш треба да сватиме дека треба да живееме во ова земја како граѓани на Република Северна Македонија. Не треба кочење. Тие ќе добијат поени ако има малце конструктивност, разбирање и земјата да не оди напред. Ете, само толку сакам да кажам. Догледајне, пријатно, се слушаме. Се слушаме, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете, добар ден. Алло, добар ден. Да, повелете. Вака, што се однесува до флизурата, навистина убава флизура, знаете како вика, му викаш на детето, личиш на таткото и он вика, ама он тој нема коса. Па и ти кога ќе бидеш на тие години, ќе немаш коса. Да. Ама, тој става многу гел и така. Значи, ви ги честитам празниците, сега иде Стара Нова година, па иде Свети Јован, така, значи да сме живи и здрави, да пребродиме ова криза со коронавирусот, се надам дека одат надоле бројките, и значи тоа ми е драго. А да ви кажам што се однесува до ова баш добро што господинот пред мене, срдечно го поздравувам, иако не знам кој е. Mm-hmm. Значи, навистина не ми ги зема зборовите, но јас само ќе додадам дека точно е тоа како кажа. Значи, не треба партиски, ја, иако сум, да речеме, не е важно на која партија е од млади години, пред 50 години, тамо 60, меѓутоа,
дискутирам сосем објективно. Навистина треба сега, значи, да се сложиме, да не кочиме, па дури партиски да не одиме на нека го преземат сосема, нека се избришат партиите сега од ова, нека си се работи како што се води во фирма една што се прави попис, нека си овој заводот за статистика, нека си го изведе тој процес и нема да има никакви проблеми, па тие ќе донесат одлука како треба пописот најдобро, а нека има некоја институција од странство ако треба, кои што ќе надведуваат и ќе кажат дали е добро, дали е по сите регулативи и така натаму. Значи, уште еднаш ја поздравувам срдечно и ви пожелам успех во работата и да продолжите како што сега работите, ептен сте објективни. Се најдобро и до слушање. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Здраво. Здраво, повелете. Ало, граѓани, ви се јавува еден абориджинец затоа што не е симпатизер на ниједна партија. Со намера да ви кажам дека нашата државичка, убава државичка, ни изумира. Јас тоа го предвидив уште пред една година, дека ради овие политички партии, лидери, очите си ги вадиме. А не осетиме дека сме по-сиромаси и по-сиромаси. И вие ќе бидете абориджини, ќе дојдете у мојата партија. Не разбирам ја еден премиер да оди, да потпише нешто, а народот да не знае. А народот го осетја тоа дека му се прави некоја замка. Тамо се збори едно, овдека се приказува друго. Ако не се смириме ние како гласачи, како симпатизери на тие златни лидери, државичката ќе ни изумре. Јас ви гарантирам дека ќе дојдеме некој од нас да бидеме бегалци, а не дај Боже да се склучи ситуацијата како што беше во Сирија. Знаете, граѓанската војна е најлоша работа. Неќе се знае кој кого убива. Неќе може да живееме овој живот што сме го живееле. Спуштете ја топката на ниско, како да кажам. И секој нека си делува во својата партија према своите лидери да се убедуваат тие да се договорат. Јас ти ви кажам, јас ќе се попишам затоа што последиците, ако не се... Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете, дали има некој на линија? Добар ден. Да, добар ден, повелете. Па вака, јас не знам, ќе си почнам од народчето наше, што си е врзано за лидерите и за тие партиите, и сега само ќе кажувам, ако јас кажам нешто да ги оправдам едните, одма ќе ме етикетирае. Значи, врска, ние народчето си дозволивме нашата држава, ако велат напред да тргне, како да тргне напред, кога не знаеме, сме врзани за што ќе кажат лидерите. Зошто сега ова операција, дали не гледаме дека е политичка, па и предходно заради неспоразум се откажа тој попис. Значи, овдека е за да си останат на столчињата на власт. Договарање политичко е ова, бре, луѓе. Зошто во онде пишува 20% малцинцова, па нека се направи во тој попис и тие работи да влезат. Шо е ова што се прави? Јас само како граѓанин, а бе луѓе, стварно, некој, мене не ме разбира, ама ја не разбирам многу луѓе. А што се направи? Ништо не е правно направено во држава и така продолжи 20 години, а рамда му се парите на македонските парламентарци што ги земаа до сега. Значи, ова е све политика и нас ние дефинитивно ништо не разбираме како народ. И зато ние ќе си дојде и сега, ја не знам зошто не си ја викнет малку ќе подизмешам и со Бугарија. Па како ќе одиме напред, само се наведнуваме и Бугарија крива била. Па не ни е. Нека си е викни тој заед сега Меркел, што ни обечаваше и што дојде овде. Па сега нек му појд таму или нек дојд овде или нешто нек го получе. Па што е ова без трамотилати од народ? Не сме паќе народ.
Нека дојди двамо за падна на Македонија. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. И добар ден, повелете. Поздрав до сите гледачи до вас. Благодариме, поздрав. Па не знам, овде јас, зашто гледачите така бурно реагираат кога слушаја како беше договорот за пописот меѓу двете владеачки партии што се во заедно. Не треба ништо повеќе, само да ви слушаат дека тоа ќе биде формална работа, попис. Значи ќе биде попишано, но толку. А дали нема никакво влијание колку дали ќе има 5%, 3% некој колку ќе биде. Тоа ќе биде само формално. Значи тие треба, не знам дали гледаат освен емисијата твоја или една телевизија или треба да слушаат. Значи тоа е формално, се договориле да има попис само. А кој колку е, не е важно. Значи тоа е договорено. Таков попис да има. Не знам зашто не ги следат вестите, не слушаат, не се во тек. И се нервираат, нервозно реагираат, некој ќе кажи нешто неубавно, вакво, такво се расправаме. Не, значи, кажа ја тие дека ќе има попис, но не е битно колку ќе видат. Кој колку се нешто. А всушност треба да види вистински попис како оној прекинатиот што почна. Таков попис треба да имат. Ова ќе види само колку попис да има. Толку сум сакав да го кажам на работи, благодарам и поздрав. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Следен на линија, повелете, добар ден. Да, има. Да, ве слушам, повелете. Е, па вака, ја го третирам овој попис како изметјаска работа кон Брисел и белата куќа, т.е. не белата куќа, а поточна палета. Значи, изметјаска работа. Јас, опозицијата не ја ценам ич како и власта, да не помисли некој дека ги обожавам, не можам да ги поднесам биолошки. Али, што се однесе до пописов, пописов е нарачана работа од нешто појако, од некоја појака сила. Сега се изгледа створени некои услови, каде што пописот ќе заврши работа за некого. Секогаш на штета на македонец и пород. Така да сум против оваков попис. Овој попис ќе биде на штета на македонецот. Што се однесе до наградите што ги добиваат овие измечачињава наши, значи еве денеска Оливер што доби 20 дачи од амбасадорката, 20 не знам дека бе, ако не и повеќе, не знам. Полициски аута, ајде да се радуваме, полицијата ке лови обични смртници по држава. Наместо да дадат за брза помош нешто такви работи та и само. Добро за темава ќе зборувате ли? Па не, еве, тоа препорувам. Темата е благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Не продолжавам дали е благодарам за јавувањето, поздрав. Значи можете да направите аналогија. Ја водиш емисијата и диктираш темпо. Да, господине, диктирам темпо, држење до тема. Тоа е работа на која што треба да се научите вие конкретно. Значи, може да направите аналогија, ве оставив да ја направите аналогијата, но тоа не значи дека споредбено, кога ќе почнете да зборувате, треба од тие 10-15 секунди споредбено зборување да преминете на минута и пол за друга тема. Тоа е правило на емисијата. Ако не ви чини, ако не ви одговара, јас тука не можам да ви помогнам. Добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Редовно ве пратам, али не можам да добијам бидејќи од овие грамофонски плочи што се руват секој ден, значи човек нема да добие и да каже нешто паметно. Огнен, не можам да замислам дека со твојата харизматичност, интелигентност, знаење на јазици, водиш вакви борани емисии. Ти си бе дете да водиш институција. И тоа го кажувам, и пепат ќе го кажам, и на луѓе сум го кажувам. Значи, штета во држава што такви луѓе како тебе, веќам тука да ти продавам пара ти, што вика мене во Битола, водат вакви борани емисии. Тоа е првото. Второто, за пописо. Па тоа се гледа колку сме ние банана држава. И Европа, како ќе не прими, таа прими Бугарија и Румунија, си прими два трнава нога, са неки Македонија. Не може би држава да прими со 45% корупција. Не може држава да прими каде што корупција има на секој место. Не може со 60% да примаш држава каде што се продава на црно. Значи, ние немаме нешто да покажеме на Европа, а можеме да покажеме. Нешто е мојата идеја. Како круната што окупи Хонг-Конг, ние да одиме на концесија на 100 години под Израел. Да не земи Израел 100 години и да направи у нас луѓе.
Значи, јас мислам и во здравството, и во економијата, и во се, и во земјоделие, изрека една пе држава. Вака, акта е слабо да приказа завршена за да себе. Ние само излезуваме млади деца интелигентни како теме и ништо друго. Благодарен на стопенето време, и ама на добија вамаровци, ама на добија удбаши, секој ден се јавуваат. Прекини ги, молим те, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. И благодарам за поддршката. Следна линија, повелете, добар ден. Добар ден. Да, повелете. Првен, после толку месе ја ви се јавувам, меѓутоа да ви кажам ја дека вие се најспособната телевизија, најреалната телевизија, а овој битолчанецот, овој битолчан што ве вредја вас, ја не можам да сватам зашто може да ја повредја вас. Не можам, овие луѓе не можам да ги сватам. Пописот, зашто пописот пропадна и зашто ДПМН неќе да оди на попис? На референдумот 640.000 граѓани гласа, така ли? Ако се 1.100.000 и нешто ќе испаднеме со школството од 400.000 ученици што се извадиме, победува референдумот. Тука им е нивна далгата, тука им е што со нивника што они се варат. Они тука пропаѓаат, партијата нивна ќе пропадне. Нема да постават кола луѓе. Со Каракачанов ќе се делат партијата. Тој човекот о аборджинија што ви се јави, не можам како да го сватам кој може таков да биде човек што живее во Северна Република Македонија. Имам од татко ми, Бог да опрости, женски точек. Ќе окачам и ќе го возам на водно да се лади, да може да збори кој човек. Ве поздравувам, не знам што да... Благодарам за поздрав, да. Благодарам за јавувањето. Илбер Зани пишува на Фейсбук и вели: поздрав, ПВМРО секогаш беше и ќе биде против оваа држава, попис мора да се направи, па еднаш за секогаш да знаеме на што сме, да нема повеќе 1.800.000 гласачи, да не можат да манипулираат со бројките и да знаеме колку сме, оти секој ден велат дека албанци има толку, дека се помалку од 15% и слично. Поздрави за вас, Илбер. Сашо Сари пишува и вели: полицајецу, што од март граѓаните во странство ќе можат да се попишат на интернет страници, да дали ти прифаќаш некој да издиктира матични броеви, која е гаранцијата дека пак, како во минатиот неуспешен попис, да се попишуваат со фотокопир документи, тоа сакате да му се случи на македонците, потоа која е гаранцијата дека вистински ќе се пријави целиот тимот, а најважно е тоа дека сега има потреба да се појават десетици илјади бугари и како такви да влезат во уставот и преамбулата и да станат уставотворен народ бугарите. Срамота, полицајцу, да си толку наивен и да не сваќа што се спрема во Македонија. Ако не е нешто матно, зошто е толков притисокот и хистеријата за европско знаме, ако е се чисто, тогаш направете како што бара опозицијата, за да не биди без коментар. Или не сте чисти во намерата, пренесува Сашо Са кон властодржците. Понатаму Драган П. пишува и вели: власта урна држава и се што е македонско, со сила ни почитување на законот, ни волјата на народот, на референдум, сега ќе спасувала закон, ова е најголемо зло што и се случило на Македонија. И уште еднаш го повторува истиот коментар. А додека пак Иван Б. вели: здраво Огнен, здраво Иван. Совршен попис не постои и да има отисок на прст, никој никогаш не може да врши никаква проверка на пописните материјали. Се зависи од попишувачите, човечки фактор, како и за се друго во државава. Джабе се сите препирки во државава. Поздрав. Поздрав Иван и за вас. И Боткаха вели: здраво дете, те молам дај си оставка и биди нешто што ќе ја истакни твојата интелигенција. Доста се носиш со луѓе кои се експерти за се, попис мора да има кога и да е. Некога сака ВМРО, те поздравувам. И јас се поздравам, Ботка. Добар ден! Добар ден! Ве слушам, повелете. Ве поздравувам. Благодарам, поздрав. И самата 24 телевизија поздравувам. Благодарам. Ја гледам стално и слушам. Страшно сум одушевен од вас. Благодарам. 84 години имам. Да сте жив и здрав? Не знам што да кажам више. Можам само да кажам дека живееме во циркус. Ово више за мене не е држава, ово е циркус за мене. Па не знам сега како да се изразам, али сега со жената правиме муавет. Ако би дошле дома да ми прават попис, дали треба да се стават столици, кревети, душици, да се наедно има толку парчиња. Така исто го осеќам дека треба и во државава да се стави што луѓе живееме.
Da se znaje da utre za utre za zaposlovanje, ako treba da se zaposlat, deset romi da se zaposlat ili da ima posto nekakvo. Zato se pravi popis i da se znaje koliko žive Makedonci, koliko žive Albanci, koliko žive Turci, koliko žive Srbi. Mislim da je to popis. A ovo što se pravi svega, sosema ne možem da go shvatam. Znači, prav cirkus je državava. Da ne zborem, su Bugarija. Pa više nema mjesto da pravime modet. Ne znam. Dobro. Ali s ovoj popis mislim da treba narodu da se osvesti da ne treba uopšte da se pravi popis. Da se trošat samo džabe pari, a čiji pari? Naši pari. Prošli od popis isto tako se potroši, a parite, ništa ne se napravi. Sve i s ovoj popis isto ništa nema da se napravi. Treba da se osvesti me. Revolucija treba da izveze narod od nadvor, da revolucija da napravi. Ovo sve što se pravi, ništa ne je. Ovo ne je država, cirkus je. Ve pozdravu vam i hvala vi. Ve pozdravu vam i jas i posaku vam ubav den. Da li imamo neko sledena linija? Dobar den, povelete. Dobar den. Da li imamo neko na linija? Dobar den. Dobar den. Dobar den. Ve slušam, povelete. Milo mi je, povelete. Komši ste inače ognjen. Odlično, super, povelete. Popis mora da ima. Popis mora da ima, dobro? Popiso je neminovno, čo mora da se sluči od ekonomske pričine, ne od političke. Dobro. Cela Evropa, cel svet, ги бара податоците од Кајнат, за да знаят колку има потреба на ова подрачје да се вклучат со нивни производи или колку производи наши треба да пласираме во Европа и во светот. Так. Ова што Кајнат се случува е чист популизам. Политичките фактори не треба да дозволиме да влијат на описот. Дали Мицковски или Заев ќе сакале или не сакале попис, тоа е една, не знам, глупост. Добро. Ме слушате? Да, ве слушам, тоа е една глупост. Пописот кај нас касни веќе 20 години. Mm. Мора да има Европа и светот податоци за нас. Така. И мислам дека не треба да дозволиме популизмот да влија и на пописот. Е сега ова вашево емисија што дозволува на народов наш да вклучува и политички фактори во пописот, мислам дека не е во ред. Треба вие како медиум да действувате и да пролонгирате, значи, едната. Истеше времето, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Во информациите кои што следуваат се разбира во дневникот во 17 часот, имавте можност да ги проследувате горе на екранот, така што останете, следува дневникот и има доста информации кои што навистина ќе бидат од интерес, да ги проследите и дели за она што разговаравме како тема, со оглед на тоа дека за актуелностите, како што разговараат експертите, така разговараме и ние во оваа емисија. Ве поздравувам, ве посакувам убав ден. Утре и задутре се дружите со колегата Исо, а со мене се дружите наутро во Студио 10. Пријатно.